И откупувачите го заземаат истиот став како и производителите. Државата треба да интервенира за да се реши проблемот со слабиот интерес за пролетната зелка. Според нив, пазарот надвор од земјата е преполн и нема интерес за македонскиот зеленчук. Во моментот побарувачката надвор од државата е многу малечка. Значи, зелка нема, цената паѓа. Катастрофа со цената. Земјоделците не знаат крај со крај да врзат. Ама мислам оти дефинитивно земјоделецот запоставен на цело. Значи, се извезува. Многу малку, не знам дали ние моментално даваме на други човеци, за извоз за Руманија уште не може да почнеме, затоа што плаќањето малечко тешко. На прв фактура му кажеш и откажува, знаеш. За Русија, мислам оти многу тешко, уште не почнало. Катастрофа зимска зелка, со 6-7 денари там слушам. Значи, треба владата да се заземе став, да направи нешто треба да направи. Во моментот уште не е почнала зелка. Кај нас е, што ти кажам, 10%. Нема ни 10%. И нас почнуваат. 10% почнуваат, а нема цена. Значи, зелка зима денес 10 тона. И цената никаква. Смешна. Народот веќе се иритира, почнува, не знам што, ни не се организира тоа ни самите себе, нели? Значи, нешто не е у ред, да се преиспита владата, што е проблемот, таа зелка млада. Да се вклучи ресорното министерство во решавање на проблемот со откупот на зелката со денови бараат и земјоделците. Велат дека ваквиот брз пад на откупната цена е незапамтен за култура чија берба не трае ниту две недели. Одредени магазини што откупуваат, сите се не откупуваат. Од денеска има затворено магазини, не го откупуваат зелката. А разликата во цената, за разлика од лани, е многу. Со почеток лани од 60 до 50 денара во 23 март почна цената, па до 15 април се движи до 40 денара беше цената, после 30 денара се одеше. А сега е тоа со многу поголема разлика. Не може никако да опстанеме. Имаме трошкове многу повеќе дадено, инвестирано, а не можеме сопствените трошкови да си поврнеме назад, а не па да преживееме. Многу е ниска. Значи, на 1 април никош пат не е била цена од 20 денара. А се додека 1 мај и 10 натамука се имало подобри цени, отколку за таа сезона е многу, многу ниска цена. Треба, значи, да се презема малку подобро да преземат некои мерки, за да може да опстанеме како земјоделци. Се додека ни ги земат културите на нас така без пари, не можеме ние да функционираме. Никак. Ето иде сега краставица, френка и никак не може да функционираме. Таа ни е почетна пара која што треба да земаме и да продолжиме натаму да инвестираме. Годинава бербата на пролетната зелка почна порано поради поволните временски услови, но затоа цената е повеќекратно пониска. Минатата година стартната цена беше 60 денари за килограм, а оваа достигна едва и 35 денари.